Некогаш ја има, некогаш не. Ама и кога ја има, не е за пиење, оти е нечиста. Жителите од село Радање Карбинско во 21. век оставени без чиста вода за пиење. Вела дека ова е проблем со кој се соочуваат долго време и за кој решение се уште нема. Најголемите проблеми се кога врне дошт, па водата е со кал и потребни се денови за да истата се исчисте. Некои од нив вода купуваат, други одат во околните села и полнат од природни чешми. Но велат неисплатливо е во денешно време секојдневно да се купува вода за пиење, а таа од чешмите не може да се користи ниту за завршување на основните работи. Велат надлежните се запознаени со проблемот, но никој не презема активности за решавање на истиот. Со водата никако. Кога има, кога нема и тоа што има, мирише, смрдливо, клор, бутат, талок, ко заврне, ко заврне да дојдете да видите каква е. Но сија узруци там по Скопје, оно, овој, никој ништо не водерет. Секој гледа интересот да си го стаја у джепо, па дали народот ќе умира, дали нема да умира, епи си биршо вика турците. Поготово кој ќе заврне дош, тај месец, олеле мајко, талок, кафена, бажем кафе, кафена дождлива, дождлива. Матна, некогаш дојде матна, ама тоа како од кал, нели, ондено. Некогаш хворли и стават, шо и стават, па таа матната стане и матна и бела, па додека се исчисте, не знам, мирише ми на хлор, мирише на разни оноа. Терам го до Митро от Таринци да одат тие природните чешми да ми донесе вода за пиење. Купувам од тука некогаш, па и газирана, значи да се спроведе. Нека. Кога од нема по 2-3 сата, чистат ли, шо работат, нема. И мора да се снајдеш некако. Каква е водата за пиење во село Радање, прашав ми во јавното предпријатие Плачковица Карбинци. Директорката Елена Коцева преку писмен одговор истакна дека водата е исправна за пиење и дека постојано се прават контроли за проверка на исправноста. Јавното предпријатие Плачковица Карбинци тврди дека водата во село Радање, како и во сите населени места кои се снабдуваат од системот на јавното предпријатие Плачковица, е исправна за пиење. Редовно се прават анализи за испитување на исправноста на водата. Водата од хидросистемот Злетовица е пуштена во пробна употреба во село Радање, со што во целост е стабилизирано водоснабдувањето Велико Цева. Со приклучување на Карбинци на хидросистемот Злетовица во целост треба да се нормализира водоснабдувањето во 8 населени места.